Град Скопје ќе одвои 10 милиони денари за обука на 25 лица за оджачари. Целта е да се стимулира дефицитарниот кадар, но и да се редуцира проблемот со негрижата на оджаците, кои имаат голем удел во севкупното загадување на воздухот, изјави скопскиот градоначалник. Проценките се дека во главниот град има над 60.000 оджаци кои не се чистат, а регистрирани оджачари само 8. Кандидатите за време трењето на обуката ќе добиваат надоместок од по 9.000 денари месечно. По завршувањето, секој кандидат покрај сертификат ќе му се обезбеди основни материјали за отварање на собствен бизнес и известно вработување или самовработување, имајќи во предвид дека чистењето на оджаците ќе биде субвенционирано од страна на градот Скопје. За таа цел, оваа година предвидовме 10 милиони денари за субвенции за чистење на оджаците во нашиот град. Според пресметките, ако месечниот надоместок за секое лице изнесува 9.000 денари, а обуката е со време трајање од 3 месеци, тогаш за надоместок ќе бидат потрошени 675.000 денари, што представува околу 7% од вкупната сума предвидена за субвенционирање. Зашто ќе бидат потрошени останатите над 90% од парите, не е точно утврдено. Пријавувањето трае до 10 мај, а обуката започнува на 1 јуни.